Старите и дотрајни воени објекти на Пониква, познати како воената пекара и трапезарија, нема повеќе да бидат руина и лоша слика за овој дел од Пониква. Имено овие стари воени згради, кои Македонската православна црква ги доби од Обштината Кочани на користење, според митрополитот Брегалнички господин Иларион, ќе бидат реновирани. Претходниот митрополит господин Тагатангил ги има примено од Министерството за одбрана. Јас како надлежен митрополит постигнав договор со еден човек од Лука, од кој што побаравме да ги возобнови тие згради, да ги изгради и тие згради би ги користиле ние за преноќевање на верници, но исто така за сите манастирски слави да се користат за помошни простори, за објекти, а исто така и за маесторите кои што ќе работат околу манастирот да има кај да се сместат, да користат во функција на луѓето. Веќе е постигнат договор и треба да почне со реализација. Инаку манастирот Свети Василий на Поникве, според владиката Иларион, се планира да прерасне во монашко братство. Уште кога осветивме, рековме дека ќе биде манастир и во догледно време кој ќе се појави желба кај кандидати за монаси, би го направиле да биде машки манастир, обштежителен манастир, жив манастир и кој што ќе биде отворен за сите посетители и поклонници на манастирот. Митрополитот Брегалнички господин Иларион беше категоричен дека не ги подржува разноразните бајачки и осветени води, бидејќи се надвор од канонот на Македонската православна црква и упатува апел до верниците да ги избегнува.